Ново издание на Showtime и овој викенд ги носиме најновите вести и интервјуа со најголемите звезди. Вечер имаме повторно нови ексклузивни Showtime приказни. Јас сум Марко и оваа неделна вечер ќе ве водам во светот на познатите на Jingle TV. Еве што следува. Во најновото издание на Showtime ќе гледате. Вие пренесуваме атмосферата од големото отварање на Eastgate Mall. Интервју со Тамара Тодевска. За животот, семејството, љубовта и музиката. Ексклузивно ве водиме на концерт на Јелена Карлеуша во Белград. На денот на големото отворање на најголемиот трговски центар во овој дел на регионот, Eastgate Mall, кој што се простира на 160.000 метри квадратни и токму на 5 ката. Зборуваме за трговски центар со повеќе од 220 продавници кои што нудат повеќе од 600 брендови кои што се распоредени по различни сегменти. Брза мода, висока мода, мода за деца, исто така спортски модни брендови, многу услуги, богата гастрономија, одличен фудкорт со повеќе од 800 места за седење, со тоа што тоа го прави најголемиот ресторан во градот. Дополнително многу забава со тоа што во овој трговски центар ќе се отвори мултиплекс кино за, ајде кажеме, броиме веќе во неколку денови, ќе има Синеплекс со повеќе од 8 сали, дополнително фитнес центар, како и игротека за најмладите. Од друга страна можам да кажам дека ова ќе биде место на центарот на случувањата на модерните млади Скопјани, поради тоа што ова ќе биде место каде што сите ќе го поминуваат денот, ќе го пијат своето најубаво кафе. Имаме многу капацитети, многу интересни кафетерии каде што ќе може да го поминат денот со своите пријатели. Инаку трговскиот центар го промовираме како трговски центар дестинација, каде што тие ќе останат повеќе од 5 часа, каде што ќе можат да ги вршат сите своји работи на едно место. За разлика од другите трговски центри, во овој трговски центар има многу услуги, еве и дополнително имаме и пет шоп, како и козметика за кучиња. Има неколку банкарски институции кои што ги имаат своите експозитури овде. Има огромен хипермаркет кој што се простира на квадратура од 2000 метри квадратни. Цвеќарница, барбирница, фризерница и така натаму. И исто така овој трговски центар располага со повеќе од 2000 паркинг места. Трговскиот центар има посебен календар на настани кој што е многу динамичен. Сите тие настани се веќе концепирани и ќе се случуваат минимум по 2 до 3 пати во текот на секој месец. Нормално уште од сега не би можела да ги најавам, да ги кажам сите имиња и сите дати на настани кои што не очекуваат, меѓутоа посекако ќе не очекува една динамична есен и една интензивна зима. Се до крајот на годината. Верувам дека сега веќе сте удобно сместени во вашите домашни софи, како и јас во мојата омилена Елит софа, откаде и вечерва ве дружам и со и нетрпение очекувате да ви го најавам интервјуто на една од нашите најпознати и најомилени поп
пејачки за која прва асоциација зборот гордост. Да, токму таа е онаа која не направи горда на најголемото музичко шоу во Европа. Изборот за песна на Евровизија, каде Македонија го доби својот историски пласман за кој најмногу е заслужна токму таа, Тамара Тодевска. Последниот период од неа видовме многу новитети и неколку спектакуларни концерти, но таа не застанува тука, уште многу работи и во моментов. Во продолжение токму следува интервју заедно само и за Showtime, ексклузивно на Jingle TV, интервју со Тамара Тодевска во следните Showtime минути. Мој денешен соговорник станува збор за Нашава, па можам да кажам една од прекрасниве пејачки, за мене лично една од најпозитивните, станува збор за Тамара Тодевска. Здрава, здрава Тамара, како си ми? Дали си одморена, подготвена за настапи? Здраво дечки, фала што ме чекавте за ова интервју. Многу сум срекна што сум во Скопје, во својот град и што ќе ги забавувам карпошани, кои што од неодамна ми се и мои малци, затоа што живеам блиску тука и ова е моето мало уствари сега за сега. Не сум веќе центарска. Не си веќе. Кажи ми, нема да зборуваме многу за ковид ситуацијата, пошто знаеме нели што и како се случува. Се надеваме само на Збориме за што сакаш. Се надеваме само нели на позитивност. Кажи ми дали имаме мораме да те пофалиме нели за концертите кои што ги направи. Навистина прекрасно изгледаше и нели можевме да се бележиме на сцена. Збори? Да. Не давам предност на никој. Не, она сама прашува, сама си одговара, нема проблем. Супер беа концерти. Ама чекај него. Кое е прашањето? Како сум задоволна од концертите? Више знам што ќе ме прашат. Презадоволна сум, многу сум срекна што ете се остварија и тие два концерти кои што беа откажани пред 2 години и дека ете ми се оствари детскиот сон да имам концерт на Античкиот театар во Охрид и Античкиот театар во Хераклеја и ми е исполнето буквално срцето со преубавја енергија и со стимул некој за да се продолжи понатаму, да се твори и да се забавува таа прекрасна публика. Дали може да очекуваме некој пак друг концерт? Да, имам сега на 3 септември многу убав концерт со Македонската филхармонија и Биг Бендот заедно со Джијан и му се радувам многу на тој проект бидејќи е нешто кое што го одамна го размислуваме. Тоа е македонски евергрини. Сигурно ќе бидете поканети. Ние ти благодарам. Кажи ми, Тамара, дали ние знаеме да си цениме македонската музика? Слабо. Дали доволно даваме поддршка на вас? Слабо. Зошто? Слабо. Па затоа што туѓото гомно секогаш подобро смрди. Мириса. Те разбравме. Се шегувам. Мислам, ја имам своји верни фанови кои што ми се фанови од кога постојам. И имам нови фанови, имам стари фанови, имам хейтери, имам луѓе што не ме сакаат, што е многу нормално и природно. Меѓутоа, ме боли фактот дека српските или бугарските или хрватските изведувачи полнат сали и не име проблем да си купат карта за било кој, мислам да
да никого не навредувам с краја, да сите се тоа еминентни дејци кои во областа на културата. Меѓутоа, кога е нешто наше, секогаш е на второто место и поише ќе отидат на Лепа Брена него на Тамара. Така што, ете тоа малце ме боли, од проста причина што јас си го сакам своето и творам во својата земја, правам музика дома и сакам да ги усреќувам луѓето дома. И кога го немам фидбекот, едноставно не ме прави срекна тоа. И апел до сите македонци дека македонската музика ќе живее тогаш кога ќе ја сакаме ние. Затоа што е наша, треба да се цени и да се почитува и да се купуваат карти и да се доаѓа на концерти и да им се даде забавуваат. Затоа што тие луѓе исто се тука за да ги забавуваат. Сега, додека сме на оваа тема, кажи ми како се соочуваш со предизвиците? Нема да зборуваме за тоа што се случи, бидејќи е минато зад нас. Како успеваш да се соочиш со сите оние негативни коментари? Знаме дека е најважно подрушката од семејството. Джамбас има кажано една многу интересна реченица: минатото се заборава, сегашноста се живее и днината се сонува. Е така го пребродив тоа, со тоа што го заборавив минатото, колку толку се потрудив, ја живеам сегашноста со полна плуќа и со полно срце и ја сонувам и днината секојдневно и мечтаам кон подобро утре. Така, убави работи. Во многу убаво го кажа. Да, фала ти. Не знам кај се. Некако да, се надмина. Фала ти, супер си. Тамара, кажи ми, дали да очекуваме некоја нова музичка номера? Нова? Или е некако албум, нешто, ајде, открини нешто. Види, јас сум се сакам да пробам, се сакам да видам, се сакам да опипам, сакам да се испробам во различни музички правци и тоа малци и ме кочи во работата, затоа што ќе направам нешто, па не ми се допаѓа, па тоа ми губи време и експериментирам многу. Додека не дојде спакувано тоа како што јас сакам, не може да излезе во етерот. Тука е проблемот. Иначе има многу песни кои што не се издадени, има многу песни кои што се снимени, кои што чекаат, али ја го чекам вистинскиот момент и чекам, ете. Порано не планирав. Порано ми беше инстинктивно работењето и вадењето на песните. Сега малку размислувам пред било што да направам. Добро, значи можеме да откриеме дека имаме некои нови музички номери кои што наскоро треба да бидат. Апсолутно. И има многу музика. Затоа сум на овој свет. Кажи ми, 3 работи без кои не можеш. Не се мисли. Освен децата, пошто прво на нив ми текна, дали тоа е Хана, Дарен и уште нешто, или Хана и Дарен да ги ставам под едно. Добро, Хана и Дарен ми се нешто без кое што не можам да дишам, буквално. После не можам да живеам без моите пријатели. Не можам да живеам без љубов и без музика и без позитивна енергија и без убави луѓе кои што се борат низ животот и прават убави работи за доброто на сите. Ете, тоа е тоа што ми исполнува. Земи се што имам тебе ти давам и ако треба ке правам за тебе се. Одведи ме далеко негде од ова лудило.
како се грижиш за себе си, еве на пример во врска кога станува збор за козметиката, дали после настап нели треба знаеме дека повеќе обрнуваме внимание на лицето, па кажи ни некако во врска со тоа некои тајни. Имам една куќа со која што соработувам, извини сега им направам една мала реклама, се вика Beauty Hub. Они увезуваат корејска козметика и американска, да не речам америчка козметика. И во последно време користам нивни производи. Серуми, гелови за симилјање шминка, како се вика, тие монструайзери, што ги вика Васе. Иначе Васе е мојот бјути консултант, Васе Доковски, мојот мегап артист. Он секогаш знае све што мене ми фали на лицето. И што треба да направам. И што треба да направам. Меѓутоа тие рутини пред спиење и од спиење Фаќа мрза и не ја сакаш. Да се ме фаќам мрза, али од проста причина што го гледам ефектот на кога се негуваш дека вистински постои ефект од тоа, не ме мрзи ништо. Порано ме мрзеше многу, се да правам. Сега не ме мрзи, не знам што се случи. All my demons, babe, they sound and look like you. All my nightmares, babe, they start and end with you. All the monsters, babe, that hid under my bed, they all want you back and miss you since you left. Да ти поклониме подарок од срце. Станува збор за нашите спонзори Скала парфемерија, која што се наоѓа во Виница веќе 30 години на пазарот, со одлични продукти. Јас се надевам дека убаво дека ќе ти се допаднат, повели и со здраве си ги користиш. И сакам многу да му се заблагодарам на мојот креатор Игор Марков, кој што вечерва ме дотера и работам со него последниве неколку настапи и многу сум хепи што го имам пред себе. Сакам да ти се заблагодарам за одвоеното време. Остани таква прекрасна и позитивна како што. Уживајте вечерва на концертот. Благодарам уште. Чао. Јас сум Тамара Тодевска, а вие гледате Showtime на Jingle TV. Since you left. Таа е секогаш скандалозна и привлекува внимание каде и да се појави. Од неодамна започна најновата сезона на најгледаното оригинално музичко шоу Звездите на Гранд, каде што таа повеќе не еде од жирито. Елена Карлеуша за моменталните настапи, контактот со Марија Шрифовиќ под Звездите на Гранд и новитетите од нејзиниот приватен живот. Ги откриваме во следните наши минути. Дека ладното време ќе дојде толку брзо, никој не очекуваше. А како да е лето, беше облечена Елена Карлеуша. Иако на еден од нејзините настапи каде присуствуваше екипата на шоуто им беше само 10 степени, таа сепак ја вжешти белградската публика, а тоа и на самиот почеток ни го потврди. Upalo pluća. Ne, neka očekuje ono što uvek i dobije od mene, a to je baš vatreni nastup. Првото прашање беше за загревање, а потоа придовме на малку потешко. Дали во каков контакт е Елена со Марија Шрифовиќ по нејзиното излегување од Звездите на Гранд? Marija i ja smo dugogodišnje prijateljice i ne pričamo o temama koje nam nisu prijatne ogovaranje i to stvarno nije naš fazon, definitivno. Dugi niz godina je iza nas, sedele smo jedna pored druge, napravile smo legendarne momente, najveću gledanost, obarale smo zajedno rekorde, mislim da smo bile fantastičan tim, ali ja im svima želim svu sreću, i Mariji i Zvezdama Granda, želim im
i share i rating i sve najbolje i kandidatima svu sreću i neka pobedi najbolje i ja stvarno ne želim više da pričam o zvezdama Granda, tolike godina pričam samo o tome. Vreme je za neke druge teme, neke možda interesantnije, novije, a kad je reč o Mariji, ja znam da će ona biti najbolja. И за самиот крај, малку полесно, но и доста поубаво прашање. Незината помлада керка започна да оди по стапките на таткој и да игра фудбал. А слушнете што има да каже гордата мајка на ова. Moja Nika je fudbalerka prava, tatina ćerka. Eto, to je poslednje pitanje. Ja sam neko ko se zalaže zašto da ne, da devojčice igraju fudbal. To je, jer da li se mi žene borimo za ravnopravnost? Pa evo, devojčice treba da igraju fudbal, moja ćerka je veoma talentovana, tako da zašto da ne. Evo, pozivam sve devojčice, a i devojke da probaju da igraju fudbal. Znate da igrate devojke fudbal? Ste probale nekad? Pa kao malo ulica, jaba. Pa eto, ja mislim da je to nešto što mediji treba da promovišu. Ženski fudbal, jako interesantna stvar. Ali igraćemo večeras. Fudbal? Misliš da će biti tako? Misliš da neće biti ljudi pa ćemo moći opušteno da igramo? Dobro. Da? Aha, dobro. Ništa, je li to? Ja ne osjećam ni krilca, ni repić, ni nogice, to je Samo to. mi Draganu čuvaj večeras, pošto će biti na Dobro, Hurem, pa Hurem je uvek na svakom ovom nastavu. Gde sediš? Jesi na Zvezdinoj ili na Partizanovoj tribini? Doći ću na binu. A, na binu? Okej. Hvala vam. Samo jedan. Dobro, može. Ова беше уште една, верувам, гламурозна неделна вечер на Showtime, овој пат со нови две големи музички имиња. Веќе следната недела посветуваме внимание на една актерска легенда за која имаме посебен, никогаш досега емитуван материјал. Зашто станува зборо, станува будно да не следите на нашите социјални мрежи на Jingle TV, а пред да се поздравим, морам да ве подсетам на нашите Showtime пријатели Елит Софа, Deus Optica Графика Принт, Скала Sport and Beauty и Mago Fashion. Нашите пријатели кои се заслужни во реализацијата на нашата емисија. Воедно студиото на нашата емисија се наоѓа во салонот за мебел Елит Софа, местото каде ќе најдете модерен и удобен мебел со италијански дизајн кој го користите во текот на целиот живот. Дел од понудата можете да ја најдете на сајтот на elitsofa.mk. Со нови Showtime приказни се гледаме за една недела, точно на оваа фреквенција. Имајте убава неделна вечер. Поздрав!
stara. Zare važno kao se gabriv. Za tebe svete grešnice, no nikogaš ti ne svini. Zare važno koje se gabriv. Ne ziva mojte zone što vam ni tu jedan od njih. Izvini.